Помина, речиси, 20 години откако првпат ја посетив Охридско-Струшката регија, каде што ме пречекаа мештаните и ме прошетаа низ непрегледните планински долински предели, ги видо добрините кои ги создала природата, сончевите зраци кои силно блескотеа над хоризонтот, прекрашувајќи се во Охридското езерско водно огледало, ослекувајќи го многовековното битисување на она што е знаено и незнаено во оваа регија. Поминаа речиси 2 години од нашата средба со Илјо Пренцовски на Спасовден во славно дебрското село Годивје и речиси 1 година во манастирот Свети Илија во Долно Димковското село Јабланица и неполна 1 година кога повторно се сретавме во Струга на автобуската Струшка станица, чекајќи така да речам да ме соберат за Долно Димковското село Вишни и за ова село да направам репортажа, кога во неврзан разговор повторно ме покани да направам репортажа и за неговото родно село, селото Мислешево, кога на сам ден на прочка ова 2023 господово лето во утринските сати ми зазвони мојот телефон и кога од другата страна на телефонскиот апарат го слушнав и препознав гласот на Илјо Пренцовски, кој ми велеше: "Почитувани господине Зоране, не знам дали се сеќавате на мене. Јас сум Илјо Пренцовски од селото Мислешево, кога по трет пат се сретнавме во Струга на автобуската станица, чекајќи да те соберат и да те однесат во Димковското село Вишни", ми рече. "Се сеќавам, можне добро се сеќавам, како не се сеќавам", му одговорив. Од името на местната заедница и од црковниот одбор на црквата Свети Јован Крстител, црквата во обединение во храмот на Пресвета Богородица, црквата Свети Климен Охридски и манастирот Пресвето Преполовение во селото Мислешево ве покануваме да ни дојдете на гости и на нашата манастирска слава Пресвето Преполовение, меѓународот попозната како Руса среда, која секоја година си ја празнуваме, а паѓа 25 дена по Великден, а воедно и си одиме покрсти, со што си ја одржуваме традицијата, која од колено на колено се пренесува низ вековиве, ем за манастирската слава, ем и за селото мое да направиш едно убав слико, сето село ќе биде збрано, онака како што ти умееш да ја насликаш. Ве очекуваме да ни го потврдите вашето доаѓање, ви рече. Не поводи долго време, поточно речено на сам ден на Света Петка, која се паѓа првиот петок по Великден, меѓународот попознат како Голем петок, ова 2023 господово лето го жедов телефонот, го пронајдов телефонскиот број од Илјо Пренцовски, задзвонив. Не поводе долго време, воспоставив телефонска врска со бројот кој го барав. "Добар ден, Илјо од село Мислешево, ми треба, новинарот Зоран го бара", проговорив преку апаратот. "Добар ден, овдека Илјо Пренцовски од село Мислешево. Зоране, ти ли си?" го слушнав гласот на Илјота од другата страна на телефонската линија. "Јас сум", му одговорив. "Како си ми, Зоране?" ме праша. "Добар сум", му реков. "Ќе ми израдуваш или?" зачудено ме праша. "Кажи им на твоите соселани дека за Руса среда ќе дојдам во Мислешево", му порачав. Ќе им кажам. Те чекаме, одамна сите те чекаме, сите знаат. Голем мерак ми направи, Зоране, мощно и голем мерак, ќе им кажам уште сега. И да си знаеш, ние, Мислешевци, 2 дена гости чекаме и заслог правиме, а утредента и покрсти одиме. Многу народ ќе има. За овај ден дури од Америка и Австралија си идат, со радост одговори Илјо Пренцовски. "Ќе дојдам, бе, како нема да дојдам? Само ти кажи кога." "Да, со возот ќе дојдам." "Да, со возот, да. Добро. Аха, да. Ќе направиме се ќе направиме. Како ќе кажеш, нема проблем, ја да. Ама заедно ќе бидеме. Да, заедно ќе стигнеме јас таму. Така, да. Договорено.
На пат за Мислешево на ден пред празникот Руса среда тргнав од Шковската автобуска станица со првиот автобус кој според возниот ред секое утро поаѓаше во 5 часот и 30 минути и поречеши неполни 2 часа и 30 минути поминувајќи по автопаската делница Скопје, Тетово, Гостивар, Стража, Кичево, Дебрца. На самиот влез во селото Мислешево го замоли возачот малку да застане, да завлече. Шоферот кој го возеше реизот ме послуша, завлече, застана, слегов. Реизот замина за струга. По краткиот престој, на местото каде што ме остави реизот, тргнав пешки по асветираното кривулесто Мислешевско џаде, каде ме донесе до манастирот посветен на Пресвето Преполовение, каде што во манастирскиот двор ме пречека Илјо Прентовски, заедно со неговите соселани, кои ги привршуваа пред празничните подготовки за празникот. Навистина се радувам што те гледам, Зоране. Полна ми е душава што останавме достојни на зборот, што си го дадовме и на зборот што им го дадовме на моите мислешевци, ми рече. Зоране, да ми те прашам уште нешто ако може. Каде ти е другарон со белана коса што саде вез ден го гледаме на телевизорон во репортаживе, мислејќи на еден од најпознатите не само во македонскиве, туку и балканскиве простори во современава нашој насушна денешница, антрополог, географ и историчар, а воедно и дел од менаџерскиот тим на продукцијата Маријово филм, професорот Драгослав Миновски, ме праша Илјо Пренцовски. Ке дојде, набрзо и тој ке дојде, кај да е ке стаса, ке пристигне, јас без него никаде не одам, шеговито им одговорив. Добре дојавте, за години нека наполно Преполовение, добре и дојавте, амин, амин. Се видовме, што се запознавме, да сме живи и здрави, да се видиме и до година. Амин. И нас ни е мило што се снимаме емисијава, што ставиме белег за нашето село и да оставиме за младите генерации како Мислешево постоело, да ви откриете во вашите тајни како професор што постојат во историјата за Мислешево и да се заблагодариме све што треба се најубаво. Благодарам за убавите зборови. Јас да ви кажам искрено во Мислешево има додено многу пати, меѓутоа ова манастирче не сум го знаел и многу ми е мило и драго што запознав дека имало еден ваков прекрасен православен христијански објект овде. Ова го имаме 2015 година светено. Иначе го почнаме 2010 година со помош на нашите иселеници, на нашето село Мислешево, со нашите мештани и со сите добронамерни дарители и добронамерни пријатели на село Мислешево и пошироко и на нашата православна христијанска вера. Браво, браво. Значи јас ви честитам во секој случај за вашиот потфа што се го направили ова, што се направили едно убаво катче христијанско, за да може верниците да доаѓаат, да запалат свеќа со здравје, да се помолат на Господа и се за убаво. Иначе да ви ги представам мојата помлада генерација, поверете, овај ми е заменикот Александар, овај ни е членот помлад во црковниот одбор и сега што едеше покојниот Тито свет остаем Сигурно, сигурно. младина добра и да градиме и во иднина и секаде. Така, се што се направило, значи се пренесува од генерација на генерација. И останува за век и навечно. Сега ве поканувам заедно да присуствуваме на вечернава богослужба и литургија по повод Преполовение по наше Мислешевски викано Састреда. Иначе да даме еден повод, овдека нашите стари порано, овде имаше една топола, можда била 500 или 600 години, која нашите конодели на дену Састреда, кој се светил Свети Јован црквата од 1898 година, која се возобновила, кревале крсти на ден овај Преполовение. Нашиот во среда го слават како Састреда, али е Преполовение. По повод тоа, ние го изградивме ова наше манастирче овдека, за да имаме едно видување и една наша, како да речеме, на светиња ушедна во село Мислешево. Нашите стари овде порано иделе кочоделе со крстите и вртеле околу тополата и со стар дрвен онај сврдел за бушење дрво, како да ти кажам,
бушеле дупки во тополата и бајжале ипцома и од ипцомата ределе од небот во тополата и затворале ипцомата. Мајка ми моја ми откажала, зашто мајка ми е 95 години веќе стара. Прво ви благодарам за вниманието и за поканата. Проверете сега. И многу ми е мило што слушнав историјатот за одивањето на настанителите за овој православен. Имаме време, ќе разговараме и со постари луѓе за да ја откриеме историјата на Мишлешево. Почитувани мои, пред да ки ни семени селото, моите домајќини не замолија најсетне ние да им ги раскажеме нашите досегашни историографски сознанија за ниното село, копајќи низ македонски и балкански архиви, а сетне тие да не ги раскажат многуте приказни за ниното родно село, што им ги пренесувале нивните дедовци и баби, кои ќе бидат дел од оваа репортажа. Нивниот предлог со задоволство го прифативме. Селото Мишлешево е детствен природен рај. Тоа е оаза на цивилизацијата, оаза на културното наследство на Македонија. Богатите културно-историски, архитектонски, археолошки и етнолошки вредности на селово му даваат посебност, единственост, репрезентативност и автентичност. Устните преданија, легендите, митовите, материјалните документи, пишаните документи датираат речиси од кога настанало човештвото, поточно речено од праисторијата, од почетокот на историјата, од античко време, старо македонско време, римскиот период, византискиот, отоманскиот и денешното наше современие, се дознава дека во оваа регија, така да речам, урбаното живење било добро организирано. Минатото и сегашноста на Мишлешево е премногу за да може да се види со еден поглед, со еден опфат на окото во еден миг. Тоа се безброј пластови на дух и материја, напластени едни на други, со нераскинливи нишки кои го градат долгиот континуитет на мишлешевскиот живот. За да се дознае дел од вистината, потребно е да се побараат остатоците на творештвото од различните периоди кои се кријат во селскиот атар, испреплетени за превезот на времето. Мишлешево е село во општина Струга во непосредна близина на градот Струга. Поради близината на својот град се смета и за негово предградие. Селото е распослано во наносната рамнина на Охридскиот басен, што се простира околу Струга. Тоа е најблиското село до градот Струга и се наоѓа на околу 2 километри североисточно од него. Од секогаш било, а и денес е едно од најголемите села во Струшкото поле. Се наоѓа во Струшката котлина, на десната источна страна на реката Црндрим, на околу 700 метри надморска височина. Неговиот атар на север се граничи со атарот на селото Мороишта, на североисток со атарот на селото Волино, на исток со атарите на селата Требеништа, Горенци и Оровник, на југ со Охридското езеро, на северозапад со градот Струга и на запад со реката Црндрим. Неговата катарстарска плоштина зафаќа простор од 1318 хектари. Селото Мишлешево илјадници години зрачи на целиот него простор, како дел на животниот простор, на бригите, пелагонците, пајонците, линкестидите, енгелејаните, десаретите, орестите, еордаите, елимеите, ботијаците, пирејците, алпомите, мигдонците, крестонците, бисалитите, еордејците, едонисите, сите познати во Хомеровата Илијада,
сите сродни по јазик македонски и култура македонска. Селото Мислешево јадници години зрачи на целиот него простор, како дел од културниот простор на древна Македонија, како дел од македонската кралска династија на Аргеадите, како дел на Римската империја, како дел на Источното Римско царство, чиј владетел со Македонија, како дел од Византија и основач на Јустинијана Прима, чија наследничка е Охридската архиепископија, е императорот Јустинијан Прима, како дел од Светин Климентовата книжевна школа, како дел на мноштвата црковни повелби и житија кои датираат од 969 до 1018 година за време на владењето на синовите на македонскиот комитопула Никола, македонските комутополи Арон, Давид, Мојсе и Самоил, посебно за време на владењето на македонскиот владетел царот Самоил и на македонските владетели Иван Владислав и Гаврил Радомир од 979 до 1018 година, како дел од владавината на византискиот император Василий II од 1018 до 1025 година, како дел во црковните записи на византискиот цар, царот Константин Асен Тит од 1257 година, во грамотата на византиските императори Михаил IX Палеолог и Андроник II Палеолог од 1299 година, како дел од македонската средновековна држава, предводена од македонските властелини царот Стефан Урош IV Душан Немањич, кој со Македонија владеел од 1336 до 1355 година, каде што се споменува во Душановата повелба од 1342 и 1345 година за манастирот Света Богородица Превилепта во Охрид, кралот Димитрија Волкашин, кој со Македонија владеел од 1365 година па се до 1371 година, кралот Марко, кој владеел со Македонија од 1371 до 1395 година, како дел од Отоманската империја и како дел на Република Македонија. Во атарот на селото Мислешево, како поголеми и попознати, се сретнуваат следниве местности: Рибница, Бјоларница, Крбла, Пералиште, Требенишки мост, Волински пат, Мороишки пат, Мороишка топола, Кошара, Стара пруга, Влак, Темни јаз, Доганчица, Бостаниште, Шаркиница, Поливада, Вишевско блато, Пашиница, Градски пат, Маторник, Шемоска ограда, Бранеинца, Барски ливајđe, како и некои помали микротопоними со локално маалско или семејно значење. Обстојувањето на селото Мислешево е забележано и во Отоманскиот пописен тапи Тефтер број 8 од 1436 година за времето на владењето на Отоманскиот султан Бајазид II, каде што селото припаѓало на румелискиот беглер Беглус, со чии атар раководеле Амет Балабанбек и Сари Мулабек. Во пописниот дефтер од 1446 година, направен 10 години потоа после востанието на Ѓорѓи Кастриот, каде што според овој попис селото административно припаѓало на Охридската каза, за да во 16 век административно припаѓа кон Дебарската каза. Во периодот на пописот во селото имало 80 домаќинства, селото плаќало данок од 3026 акчиња, односно 1/3 од целокупниот данок од североисточните крајезерски струшки села. Исто така селото Мислешево е забележано и во пописниот дефтер број 508 од 1447 година, во пописниот дефтер од 1560 година, во пописниот дефтер од 1562 година,
каде што дел од атарот припаѓал на вакуфот на Саид Паша, а престанатиот дел од атарот на вакуфот на Устрев Ага и на вакуфот на Демо Ага, во чии вакуфи живееле 80 домаќинства, сите рисјани. Селото е забележено и во Томаскиот пописен дефтер од 1565 година, во Томаскиот дефтер од 1570 година и во пописниот дефтер од 1582 година, а во пописниот дефтер од 1582 година е забележено дека селото броело 120 домаќинства и припаѓало на Охридската каза. Од каде дошло името на селото Мислешево е многу тешко да се утврди. Затоа постојат многу преданија, меѓу кои се прикажува една мала анекдота за името на селото, во која се вели дека неговите жители се думале какво име да му дадат на ова село. Долго и долго мислеле и на крајот му го дале името Мислешо или Мишлешо, како што се нарекувало и се нарекува во народниот говор. Според некои извори, името е од словенско потекло и спаѓа во групата лични имиња, а е изведено од зборот мисал. Во средниот век се споменува Стас, полски имот во село Мислешево на царот Душан 1342-1345 година, со своја даровница му го дарувал на манастирот Света Богородица Перивлепта, денешен Свети Климент во Охрид. Дека ова село на овие простори обстојува многу векови, говорат и пишаните документи на многу учени луѓе од периодот на првата половина на 17 век, па се до првата половина на 20 век, меѓу кои монографијата Историја на Охридската архиепископија, Патриаршија 1397-1767 година од Иван Снегаров, пишаниот документ под име Стара Србија и Македонија од Спиридон Гончев, топографски етнографски преглед на Македонија од Стефан Верковиќ. Според податоците на Васил Кнчов, внесени во историографскиот запис Македонија, етнографија и статистика од 1900 година, селото имало 700 жители, додека пак, според историографскиот запис на Димитар Мишев, во неговата книга Македонија и незината популација од 1905 година, селото броело 504 жители. Во минатото, околу селото се протегало познатото Струшко блато, што го предизвикувале поплави, кои биле присутни во доцните есенски, зимски и раните пролетни месеци, предизвикувани од изливањето на езерото и реките Црндрим и Сатеска. Тогаш низ селото се одело исклучиво со чизми, односно скорни, како што тука се нарекуваат, или пак со кукалки, зашто мислешевци биле добри мајстори. Но затоа пак полето било многу плодородно. Дека селото Мислешево на овие простори обстојува многу векови, говори и пишаниот документ на еден од најпознатите не само во македонски, балкански, туку и во светски размери, антрополози и географи од 20 век, доктор Јован Трифуновски, Охридската Струшка област, издадена во Белград во 1992 година, го забележал следново. Во 19 век земјата на Мишлешевци во Турската империја им припаѓала на чифлик себиите Шабан Ефенди Пустиник, Расим Ефенди, Ферат бег, Риза бег, Дилавер Ага и Кромиче бег. Во селото своји беговски кули имале Шабан Ефенди, Риза бег и Дилавер Ага. На чифличките имоти работеле чипчии како од селото Мислешево,
така и од околните села. Во Мислешево мали површини обработливо земјиште имале неколку фамилии, меѓу кои и Прентовската фамилија. Јован Трифуновски во пишаниот документ Охридската струшка област за семејните лози го забележал следното. Старински семејни лози во Мислешево се Шулевци, Мечкаровци, Коруновци, Мижимаковци, Шавревци, Љубевци, Рембовци, Кајмаковци, Крцевци, Ѓутевци и Бунчевци. Кожевци, доселени од селото Волино, Бочевци, доселени од Дебрца, Шуковци, доселени од селото Горенци, Прентовци, доселени во 1750 година од селото Прентово, Елбасан во Албанија, кои најпрво се населиле во селото Лабуништа, потоа се населиле во Загрчани, од Загрчани во Враништа, а во почетокот на 19. век во Мислешево. Мижимаковци во селото Мислешево се доселиле околу 1808 година од преспанското село Болно, Лабовци доселени се околу 1820 година од селото Мешеишта, Шуковци доселени се околу 1890 година од селото Горенци, Гагалевци, Крстановци и Сирулци доселени се од селото Сирула, Кожевци доселени се од селото Волино, Чернаковци доселени се од селото Сливово, Рајчиновци и Трајковци доселени се во почетокот на 19. век од селото Рајце, кое се наоѓало западно од Охридското езеро во Албанија. Новодојдени семејни лози во селото Мислешево се Ташмаруновци, доселени од селото Ташмаруништа, Луковчани, доселени од селото Луково, Брчевци, доселени од селото Брчево, Радождани, доселени од селото Радожда, Јабланичани, доселени од селото Јабланица, Длабочани, доселени од селото Длабочица, Нережани, доселени од селото Нерези, Ржановци, доселени од селото Ржаново и Вевчанци, доселени од селото Вевчани, додека пак доселенички македонски семејни родови со мухамеданска вероисповест се Франговци, доселени од селото Франгово, и Лабуштанци, доселени од селото Лабуништа. Добар ден! Арна си ми? Арна Сварна, Како се викаш? Митра, Како се презиваш? Франческа, Како се викаше домаќино твој? Васил, Ти од кај си родом? Мислешево, Така. Колку Господ челад ви даде со домаќинот? колко? 4, Машки и женски? Велашки, Леженци. Колку нучина имаш? Многу се, а? Не се много. Така. Ајде полек, полек. Ајде полек. Има ти внуци и правнуци има. Ајде. Ајде. Так, Pijenje? Što? седни си Da тук. bi turok po jedan vikend malo teški. Седни си полек. Така. Што години имаш? 29-та. 29-та. 90 и кусор години, а? Не знам. Така. 9-та си роден. Слушај, да се ми здрава и жива, да ви живееш 100 и кусор години, договорено? Ќе видиме. Како госпожо се вика? Да. Така. Така. Да сега го поминам, не сега не знам. Така. Така. Втората половина на 18 век за Мислешево е период на обновувањето на селото, испразнето со пустошењето на арнаутскиот башибозук, кој броел околу 200 арамии и силеџии, уништен од отоманскиот падишах. Меѓу првите знаци на обнова на селото секако се изградбата на скромни сакрални зданија врз претходно разорнатите цркви, црквата Свети Јован Крстител, реобновена во 1903 година, чиј ктитор е Ристе од родот на Прентовци, воведение во храмот на Пресветата Богородица,
црквата Свети Климен Охридски и манастирот Пресвето Преполовение. Во подалечното минато, мештаните од селото Мислешово учествуваат во востанието на Ѓорѓија Кастриот. Исто така, во периодот на османското робство, од страна на мишлешевци се појавуваат одредени индивидуални форми на отпор, а за тоа говори настанот кој се случил при крајот на 19. век, кога Чифлик се бијата во селото Мислешово посакал на неговиот диван да го служи невестата на Јаковче Галев, а бегот намамен бил и убиен од Јовчета Галев, чие тело било растргнато од волците, а Јовче Галев се приклучил во четата на Петар Чаулев. Мештаните од селото Оровник учествуваат во борбата за ослободување на македонскиот народ од отоманското владење и за создавање на своја македонска држава, како во предилинденскиот, илинденскиот и поилинденскиот период. Во селото Мишлешово родени се македонските револуционери Милан Климов Мижимаков и Ванџел Стевов Мижимаков. Во времето на Балканските војни и Првата светска војна состојбата воопшто не се променила. Напротив, мишлешевци, како и безброј други македонци, ги оставиле животите на туѓите боишта, бранејќи туѓи интереси. Појавата на социјалните движења во Европа и светот во периодот пред Втората светска војна ги натерала жителите од овој простор без размислување да се вклучат во новите прогресивни движења, надевајќи се на подобар живот. Мишлешевци активно се вклучиле во антифашистичкото движење. Учесник во народно-ослободителната борба од ова село е Јонче Лабовски, додека пак во црковниот двор на црквата Свети Јован Крстител почиваат партизаните Благоје Кузмановски од поречкото село Слатино и Стојан Талевски од поречкото село Грешница, чии животи ги положија на ударот на слободата во борбите против фашистичкиот окупатор во 1944 година. Македонија не може да опстане без чувство за национална сплотеност. Кај македонскиот народ, во неговата подсвест, обстојува некоја необјаснива, невидлива сила, што во најтешките времиња го прави жилав и издржлив. Македонскиот народ е горд на своето славно минато, чувствува огромна љубов за својата родна земја, која го инспирира и поттикнува во континуитетот на борбата за заслуженото место под сонцето на светските народи. Македонскиот народ досега никогаш не поклекнувал пред својата судбина, туку продолжувал да го развива своето чувство на самоодржување и самоодбрана. Ние, македонската интелигенција, без сомнение ја носиме најголемата одговорност за положбата во која денес се наоѓа нашата татковина. Оскудното поле ги приморало мишлешевци својата екзистенција да ја наоѓаат на печалба, чиј традиционален печалбарски начин на живење од година во година се поголем замах земало. Печалбарската традиција речиси и никогаш не е престаната. Покрај тоа што многу мештани од селото биле на печалба во тогашните балкански престолнини, семејствата многу успешно стопанисувале и со своите, иако оскудни имоти, обработувајќи ја земјата и огледувајќи допиток за вршење на земјоделски работи и за домашни потреби. Како приградска населба на Струга и големо село во Струшкото поле, Мишлешево е економски многу развиено село. Голем е бројот на луксузни куќи за живење, а скоро секое семејство има свој луксузен патнички автомобил. Земјоделската механизација, составена од трактори, комбајни, косачки, балирки и слични механизирани орудија, представува неодделив дел од секое земјоделско семејство. Со тоа животот е многу олеснет,
земјоделското и сточарското производство многу се зголемени, а селото се претвори во вистинска приградска населба. Поради поволните услови од земјоделството, најзастапено е одгледувањето на жита, односно пченица и особено пченка, градинарски култури, како домати од познатата сорта воловско срце, пиперки, кромит, зелка, овоштарство, односно одгледување на познатите цреши, јаболка, сливи, круши и така натаму. Од сточарството застапени се одгледувањето на крави и овци. Во Мислешево денес многу успешно работат неколку индустријски капацитети, производствени погони и стоваришта за градежни материјали, печатници, 3 салони за мебел, автосервиси, локали за забавен живот на младите, сместувачки капацитети за туристи, трговски и други приватни предпријатија. Кога секој добронамерник ќе дојде во Мислешево и кога ќе прошета низ селските сокачења и пачења, ќе се воодушеви што старото одамна му стапило место на новата современа урбана архитектура. Налик на она европската, налик на она американската, како што знаат да кажат мештаните од селото, на чиј современ градски живот можат да им позавидат и некои помали градски и приградски населени места во Македонија. Почитувани мои, Бога ми, мерак ми беше што ете Господ и мене ме донесе да дојдам на гости во селото Мислешево на манастирската слава посветена на Пресвето Преполовение, меѓу народот попознат како Руса среда, оба 2023 во Господово лето, кој се празнува со векови во овој манастир. Спаси, Господи, људи Твоја и благослови достојание Твое. Победи се православни христијаном нашим, нас опротивнија дарујај и Твое сохрањај крестом Твоим житевством. Спаси, Господи, људи Твоја и благослови достојание Твое. Победи се православни христијаном нашим, нас опротивнија дарујај и Твое сохрањај крестом Твоим житевством. Спаси, Господи, људи Твоја и благослови достојание Твое. Победи се православним христијаном нашим, нас противнија дарујај и Твое сохрањај. Благословено е царството на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечност. Почитувани мои, како мештаните од селото Мислешево го празнуваа верскиот празник ова 2023 во Господово лето, кој се празнува со векови во ова село, ќе ви пренесам во продолжение на наредната документарна репортажа. За мир од небото и за спасение на нашите души, да се помолиме на Господа. Господи, за мир во светот, за благосостојба на светите Божји цркви, за соединување на сите, да се помолиме на Господа. Господи, за овој свет храм и за сите што влегуваат во него со вера, набожност и страв Божји, да се помолиме на Господа. Господи,